Работењето на амбулантите во руралните средини конечно се решава со нови мерки кои веќе стапуваат на сила, изјави директорот на Фондот за здравство Сашо Клековски, најавувајќи нов концепт. Со овој концепт многу набуго ќе останеме без матични доктори не во руралните подрачја, туку во помалите градови и во периферијата на поголемите градови. Значи, нас ни треба еден нов поглед. Од овие причини на сила ќе стапат нови мерки. И затоа мерките во однос на руралните доктори се темпирани на 24 месеци. Значи, ќе им биде дозволено да немат медицински сестри следните 24 месеци, во кои имаме системски поглед да дадеме на прашањето, законски поглед како ќе функционираат понатаму тимовите. Изголемени се бодовите за руралните доктори, значи за 22 000 нето се зголемени фиксните примања на руралните доктори, за да се обзнани дека имаат зголемени трошоци, можеби заради патувањето нивно до местото на ординација. На денешната средба со претставници на матичните лекари договорено е во амбулантите во малите места каде нема медицински сестри, докторите да продолжат да работат. Да ги задржиме докторите, да ги задржиме сестрите, најдовме заеднички јазик околу проблемот за руралните. Треба да ги сочуваме, народот ќе се задржи таму, да лекува и биде еднаква пристапноста на сите граѓани во Република Македонија. Што е договорено со проблемот капитација, на кој долги години се жалат матичните лекари? Мораме да најдеме една заедничка граница, колку би било покачувањето на капитациите, колку ќе биде укинувањето на дестимулативните мерки, за да најдеме НЗС за сите матични доктори. Спремни сме да ги погледнеме сите казни заедно со Здружението и да бидат казнувани само повторливи дејанија, дејства и дејства во однос на лажни боледувања.